Има една серија, сега се вика Претставување на градоначалници. Најнова серија. Таа е најнова серија. И имаше скоро една епизода, многу беше емотивна. Тажна. Тажна? Трагикомична. Главен лик беше овај Крадули, како се викаше? Макрадули, бре. Крадули, Макрадули. Макрадули. Џани! Е, и знаеш како почнуваше се? Знаеш како почнуваше серијата? Молим. Многу јако. Слушај. Кажи, шефе, што е работа? На емисија сум, не можам сега. Ајде, на претставување. Али, фантастична трансформација има. Значи, трансформација има 200%. Го гледаш на снимањето една недела пред тоа, таму декември негде, крај, нешто за буџет беше, не се сеќавам тачно. Крај негде се снимаше, пошто у една епизода беше за буџетот. Буџетот и он у една епизода. Сакаш ли? Чекај, чекај. Значи, трансформација 200%. За буџетот го гледаш таму. Тргни прстот! Тргни прстот! Седи! Седи! И после два дена. За него, за него. Фантастичен глумец! Фантастичен. Фантастичен глумец! Одличен. Мислам, зошто не работи у театар, не знам, треба да прават текст. И Кире Картика е Стасе. И многу ветува. Многу ветува, да, затоа не работи. И, брат, а сакаш за буџетот да ти расправим тоа после? Тоа после. А, тоа. А петлите ги правиме? Не. Не, не петлите. Не петлите. Дај, кажи ми ти, министерот кога ќе дојде? Брат, многу работат, многу работат изгледа, бе. 24/7 работат, брат. Нема ги нигде. Не можеш да ги најдеш. Да не. Денеска сите се на площад, ама. Е, па таму се сите, бе. Е, па кој курчека ми е ти? Ај, ај ти кој курам, они што чекаат? Кој ме лажеше, бе? Ало, бе, универзална сала ли се чека министре? Бог да чуе, бе. Слушај, ај ти така што правиш, него, дај да фрлам ја овоа. Што да фрлиш? У кантата, пошто ова е синопсис со првиот дел ми на него, дај да фрлам. Не! Чекај! Што е работа? Ти ненормален ли си? Дај бе да фрлам. Абе, ќе чекај! Ќе фрлиш! Чекај малку сега. Добро. Си има си процедура за се, да му мајка. Чекај се. Чекај се. Мора да се отвори таа канта, не е така тоа. Абе, дај да фрлам. Чекај! Држи, оди да ми помогнеш малку. Оптикни го убаво. Да ти го... Сигурно ли си бе за канта? Абе, ќути, не ме нервира. Така е речено. По новата Библија мора се да се отвори. Не ја коментирај. Гледај у камерата и прави се улов дека нешто. Прави се улов дека прв пат ја отвараш. Гледај у камерата, у црвеното таму. Ќе ти кажам, прави се улов дека прв пат ја отвараш, пошто има некој пат по пет-шест пати отварат нешто. Е, се гледа дека е отворена. Ова отворена, ама нема врска, пак ќе отворим, чекај. Ето, отворам, ајде. Чекај, е, така, оптикни убаво, оптикни убаво, ајде. Чекај, пред нека слика. Ајде, нека слика, ајде, нека е со среќа. Нека е со среќа. На секој човек по една канта. А канта човек! Да не шета ѓубрето по улици. А канта човек! Ето. Е, сега ќе, ајде, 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 ајде. Ја, ја, ајде, ајде, нека е со среќа. Заедно да служе за многу години, заедно да ни биде и многу да се пуне. Амин, и да лаптоп до неа. Добре, добре. Е, сега фрли го, е, е, чекај, чекај сега, како чувство има на отворена канта со црвена лента, чекај, ај сега, кој чувство? Ај, чекај, ова е многу емотивен момент за мене. Ама нека те, пази, нека те снимат камерите. Добро, снимат, што е работа. И па гледај дека нив ако те снимат. И нас не се. Дај бе, крупен. Крупен ли е? Не е крупен, ќе го укрупнам ја после. У монтажа ќе го средам, ајде. Ле! Не, па друго е. Не, друго е. Шо баби, бе? Друго е. Многу ми се свиѓа вака. Слушај, ај сега тере за политика. Абе, кажи се. Знаеш ли шо ми ја приметено дека овие нонстоп работат? А, седница на влада у недела вечер. Еј, у 10 вечер, не работен ден, у недела. У 10 вечер. Е, добро, кога спијат тие? Брат, спијат 2-3 сати и тогаш ја сонуваат седницата убрзано. Виж, и после од понеделник ќе имплементираат све живи дела, виж. Нема спиење. А буџетот? Буџетот? Како го, тоа и тоа ли го сонуваат или? Еве, сега ќе ви објасниме како се носи буџет во Република Македонија. Може сте го гледале, ама сега пак ќе ви објасниме чисто нека да се знае дека се носеше буџет во Република Македонија. За 2013 година. Е, сега јас ќе бидам у оваа позиција, ти ќе бидеш у обратна позиција. У која позиција? Опозиција, брат. А, опозиција, добро. Ама црвена кошула не ми Да, абе, добро, нема врска, не, дистанцирајте со црвената кошула. Добро. Значи, јас сум опозиција. Да, и молим те улези у улогата, ајде. Ајде, чекај да улезем у улога. Така ли се улава во опозиција, брат? Оди од надвор и улези. Оди од надвор, улези. Чекај од надвор. Ајде, заебавам те, кој ќе те чека од надвор, главаш. Седи, ајде. Чекај, чекај, да улезем у улогата. Ајде, улези у улогата. Чекај, улези. Спремен, чекај да ти помогнам. Чекај, не ми помагај се таму. Опасен си ти. Овие јаки од опозиција, се. Не, не. Само позади. Бег. Абе, брат, ти уште не си Чекај, брат, не го поздравам. Е, се, брат, шо прави, срце, брат? Тоа. Абе, идеме дале. Слушај, ти уште не си го стрелил, некој свршил, пичко, брат. Чекај се. Не, она знае а. Знаеш што следува? А, е, не, потсеќање на старите, е. Чекај сега. Ајде сега. Улези у улогата. Чекај да улезем. Можеш да улезеш, ајде. Чекај, влегов. Улези, ајде. Два, еден, парите кај се? Парите кај се? Буџетот кај е? Хонорарите кај се парите? Чекај, знам кај ти се парите. Ги има фрлено на плоштад парите. На плоштад ги имаш изгубено, у фонтаната ги имаш фрлено, те знам ја тебе. Чекај, сега ти објаснам. Знаеш зашо пуки фала? Знаеш зашо пуки фала на две нозе? Зашто? Па за име за кој курс сме дале пари таму. Млади име на продуцент Оливер. Оливер Ромски. Ајде, Оливер Ромски. Ајде, Оливер Ромски. Слушај сега, буџетот е тука, тука е продуцентот, позади сцената или напред, не знам, горе ли дека е, он ќе ги донесе парите, хонорарот, буџетот. Ама ја не ти носам пари, брат, не ти носам буџет. Заедно треба да отидеме да го донесеме буџетот. Ти си го поел буџетот, ја да го носам. Не сум го ја поебал, треба заедно да отидеме и да го донесеме. Не ти носам буџет. Абе, гледај, абе, брат. Нема шанси. Значи, вака. Тргни прстот. Тргни прстот. Значи, чекај. Не, не, ме удри! Ме удри! Ме удри! Слушај, да не ти е скапана раката. Ја демонстративно ја напуштам салата во оваа црна сабота. Демонстративно ја напуштам салата. Абе, врни се, бе, ладно е надвор, ќе измрзнеш на глава. Ладно е надвор, не оди, дојди, врни се. Не, не, ако, со се микрофоните ќе ја напуштам салата. Ама, ладно е, бе, брат, дојди. Нема врска, баш ка тој главниот виски ни носи цело време. Добро, ако е така, јас сега сам ќе го донесем буџетот. Ја га, три, два, еден, так, донесе го буџетот. Е. Абе, чекај, бе! Е, биде сега, готово, ајде сега. Ој сега, чекај ти надвор, оди, оди. Оди, ајде надвор, чекај таму. Ако ви треба коридор, ќе ви направиме, ќе ви срза. Ќе ви направиме еден полициски коридор. Што, ти го донесе ли буџетот без мене? Е, па сега, брат, тоа е. Сега, како ти објаснам? Мора да се донесе буџетот. Добро. Ако не, кинезите нема леб да јадат. Кој нема леб да јаде? Кинезите. Што има везе кинезите со нашиот буџет? Е, па, оти нема да имат луѓето пари да купат овие made in China што се производат. Боли ме курус за кинезите, зашто го донесе буџетот сам без мене? Брат, тоа е, со што ти објаснам? Добро, добро, добро. Чим си го донел така, сам си решил, ајде извади го да ги мериме. Ајде. Ајде извади го да ги мериме. Ај тоа вечер, кога ќе сме сами. Не, не, предвремено извади го тука да ги мериме предвремено. Сите да видат. Што е работа? Ајде извади го да ги мериме. Срце мое, мал ти е рејтингот. Мал ти е. Мал ти е, баш ка зеа Стевче ти избегаш, кај ќе одиш? Супер. Кај ќе одиш? Е, па без Стевче слаб ми е рејтинг. Е, па слаб ти е. Шо ќе прави? Е, така се носеше буџет, драги гледачи и слушатели во Република Македонија. Така се носеше буџет. Тоа е комична ситуација. Знаеш ли ти, брат, сега пошто сме ке изборите, се и така. Ај, се и така. Е, ајде. Знаеш ли ти како настанал историскиот, најјакиот слоган во историјата на македонските избори? Овој, го знаеш? На 15 септември овој народ ќе остане со у раце. Знаеш ли како настана? Како бе, брат? Сега ќе ти објаснам. Еве, замислиме ситуација. Седиш дома, пиеш виски. Не знам зашто виски ме асоцира на некој. Помера. Пиеш виски, тука каминче си гори и размишљаш како да го заебам народов на следните избори. И размишљаш некои 10, 15 минути преку сила и ти светнуе. Од вискито ти светнуе. Е, по еден вработен